Тепачка во собранието, хаос во Скопје, револтираните националисти влетаа во парламентот, се дел од насловните страни на светските медиуми кои известуваат за инцидентите во собранието на Република Македонија. CNN пишува дека инцидентите почнале по изборот на албански пратеник за председател на собранието. Ја пренесуваат изјавата од американската амбасада во Скопје. Текстот е илустриран со фотографии од народот пред законодавниот дом и полициското обезбедување. На BBC е наведено дека демонстрантите барале нови избори. Euronews пишува за демонстрантите кои влетаа во парламентот на Република Македонија и го повредиле лидерот на социјалдемократите Заев, кој се обидел да формира нова влада. Додаваа дека инцидентот почнал откако СДСМ и албанските партии го изгласале Тала Џафери за собраниски спикер. Ал Џезира Балкан се објави: состојбата во Скопје се нормализира, повредени се над 100 луѓе. Јапонските медиуми коментираа дека меѓу демонстрантите имало маскирани лица, а објавено и видео од инцидентот во пресцентарот на Македонското собрание. РТС и ХРТ објавија: мирна ноќ во Македонија, шатори пред собранието. Британски Гардијан известува и за обраќањето на председателот Ѓорги Иванов, кој побара сите страни да се однесуваат разумно и одговорно. За денеска пишува британскиот дневник: Иванов ги повика на состанок лидерите на главните политички партии. Вести и снимки за упадот и насилствата во македонскиот парламент објавија голем број светски медиуми, меѓу кои новинските агенција Associated Press, Reuters, француската новинска агенција France Press, како и германската ДПА.